Сува кашлица, свиреж во градите при дишење и промена во гласот се најчестите симптоми за вирусната инфекција ларингитис кај малите деца. Болеста почнува речиси од целосно здравје одеднаш во текот на ноќта. Детето има проблеми со дишењето кое е како гушење и ваквата состојба понекогаш знае да ги испаничи родителите, велат лекарите. Овој период од годината кога има големи температурни разлики, една од најчестите причини за посета на малите пациентиња во нашите амбуланти се ларингитис. Именно во основата на овие заболувања стои оток на гласните жици, а самото тоа го отежнува дишењето. Па истовремено се активира рефлекс на кашлање и се појавува глад за воздух. Најчестите причинители на ларингитите се секако во прв ред вирусите. Многу ретко може да бидат бактерии, но исто така може да бидат причинители алергии, загадување на воздухот или дури дразнење или оперетување на гласните жици. Ларингитите имат карактеристична клиничка слика и манифестација. Тоа е еден зарип над глас. Најчесто настанува напад на сува кашлица, понекогаш придружена со свиреж, понекогаш дури со тежното дишење, па дури кај потешките случаеви доаѓа до борба за здив. И тоа понекогаш може да биде доста драматично, а и најчесто се случува за жал ноќе. Детето се буди со гушење, исплашено е, вознемирено е, се јавува таа специфична кашлица што ја асоциираме со звук на лајање. Затоа, родителите треба да имаат настапи како да укажат прва помош на детето, се разбира, додека да дојде на лекар. Кога зборуваме за тоа како би можеле родителите да помогнат, т.е. да дадат прва помош на детето, од најголема помош би било вдишувањето на влажен воздух. Тоа се постигнува со вдишување на парија, например, пуштање на врела вода во бањата за да настане процес на испарување и после 2-3 минути детето да излезе на прозорец или балкон за да може да вдиша студен воздух. Тоест да се примени принцип на нагла промена на влажноста и температурата на воздухот. А родителите што располагаат со инхалатор исто така може да направат инхалација со физиолошки раствор, а подоцна со совет на лекар секако и со лекови. Итно на лекар родителите треба да се јават ако детето има температура над 39 степени. Исто така, ако се случи свирењето на градите и температурата да се јават истовремено, лекарите велат дека не треба да чекаат.